морам да ви кажам дека овој проект не аплициравме минатата година, некаде во февруар, во Министерството за надворешни работи на Холандиската амбасада, кој беше прифатен почетокот на септември. Бевме известени од страна на Министерството и заедно со проектот Матра ќе трае овој заедно со Матра ќе трае проектот околу 3 години. Тоа е за зајакнување на оперативните капацитети на специјалното јавно обвинителство и меѓународната правна помош, што ни е неопходна за побрзо водење на нашите финансиски истраги. Тоа што се однесува од сега за самиот проект, денеска е отварањето, денеска се запознавањето со нашите колеги од Холандија и се надеваме дека ќе имаме позитивни моменти да ги споделиме заедно со медиумите. Што се однесува до самиот проект, се надеваме дека ќе ги охрабриме и другите обвинителства, јавното обвинителство на Република Македонија и обвинителството за организиран криминал да аплицираат во меѓународните проекти и се надевам дека ќе исто така ќе добијат поддршка за да може да ги зајакнат своите капацитети. Дали овој проект ќе ви помогне да дојдете по трагата на парите изнесувани на криминален начин од Македонија? Во секој случај да, имаме и други контакти веќе со други држави, непосредни. Наши обвинители веќе одеа и во студиски посети, така да се надевам дека ќе откриеме каде се парите точно и кај се одлеале и дали се уште во Република Македонија. Кои се првичните сомнежи, на кои земји таргетирате дека може би? Па нормално, мислам дека нормално е дека го работиме повеќе време уште од почетокот Скопје 2014. Се надевам дека побрзо ќе излеземе со јавно обвинителска одлука, да не преодицирам дали ќе биде истрага или нешто друго. И други држави се Чешка, е исто така интересна за нас, Грција, Британија, еве Холандија и така натаму. Дали засега сте со врзани раце во однос на меѓународната истрага по тие пари? Не сме со врзани раце во смисла на тоа што ние не дозволуваме да ни бидат врзани рацете. Ние секој ден наоѓаме начини и се трудиме да најдеме законски начини како да можат побрзо да одат нашите финансиски истраги. Верувајте дека сите обвинители и целиот обвинителски тим во специјалното јавно обвинителство најмногу работат на финансиските истраги, а верувајте дека имаме и многу материјали кои се собрани и се анализираат на дневна основа. Господин Јанева, годината да заврши казната постапка за Сопот. Во ред се завршни зборови. Дела, односно полициските инспектори признаат дека изјавата на Рамадан Бајрами е принудна. Дали ќе биде поведена кривична постапка против полициските службеници после завршување? Мислам дека роковите за такви постапки се поминати. А што се однесува до тоа, мислам дека на 18 или 19 закажан завршните зборови по тој предмет и тогаш ќе се произнесеме целокупно за предметот Сопот. И за Монструм брзо ќе имате сознанија за тоа дали ќе биде превзема од наша страна и што понатаму со него. Мислам дека со извештајот на 15 март веќе ќе се знае за предметот Монструм. Обвинителке речи си 8 месеци не може да поднесуваат обвинение, бидејќи условно речено законски ви се врзани рацете, може само да водите истраги. Дали постои опасност од застарување на одредени предмети кои што ги водите поради таа основа? Не, тоа нема да се случи. Водиме секојдневна сметка за тој начин на постапување. Како професионалци, тоа не е прво што го сознаваме. За тоа очекуваме дека во најскоро можен рок ќе биде согласно стратегијата на владата и решен и статусот на специјалното јавно обвинителство. И ако не се случи тоа во најскор можен рок, еве да кажеме некаде до јуни или заклучно со септември, ќе одлучиме што понатаму со тие истраги кои ќе бидат во тој момент завршени. Обвинителите, само јас тука не можам да ви гледам, но ќе зборам гласно. Пак
монструм, адвокатите очекува од вас во наредното рочиште кое што е за 10 дена, вие да пристапите во случајот монструм, бидејќи кажа дека обвинителот бил неподготвен и пристапил пак со старото обвинение на Гордана Гешковска. Вие што ќе направите? Па тоа ќе бидете јавно обавестени за што ќе направиме сега. Не е ни момент, ниту па прилика за тоа да разговараме. Еве, со добра волја ви одговорив дека најскоро ќе имате одлука по тоа како ќе постапи специјалното јавно обвинителство. Обвинителке, кое би било решението кое за вас, за да можете да подигате обвинение, кое ви го планира владата? Дали тоа е условено еве со овој застој со носењето на овие реформски закони во собрание? Знаете дека ние сме дел од институциите на Република Македонија и мораме така да се однесуваме. Ние, како и за закон за заштитени сведоци кои, иако е изготвен се уште во собраниска процедура, се надеваме дека брзо ќе биде донесен. Тоа зависеше и како што рековме многу порано и минатата година за некои предмети кои се во истрага или предистрага кај нас. Истото се однесува и на предметот монструм. Но бидејќи и ние сме свесни за интересот на јавноста за некои предмети, мора да преземеме и претходни постапки бидејќи сакаме да бидеме сериозни во борбата против криминалот во Република Македонија. Дали од истрагите кои ги отворивте во декември до сега веќе напреднали некои, да речеме, од нив политички стигнале до степен на обвинение? Па има некои што се во завршна фаза, знаете дека и треба на крајот да се презентираат и да се достават доказите на осомничените во нашите истраги. И самиот тој процес трае околу месец-два. И тоа беше и минатата година, кога од мај месец до 1 јули, откако ги дадовме сите обвиненија, се трудевме сите да ги обвинети сега во нашите случаи да ги добијат сите докази и да може да примат известување дека е завршена истрагата. Има некои предмети кои се во таа фаза и се надеваме дека владата на Република Македонија побрзо ќе го реши статусот на јавното обвинителство кој го водам. Обвинителке, во меморијата, да кажем, на јавноста, вие сте како еден позитивен момент во целиот овој наш правосуден систем. Однесовте обвиненија, еве судски процеси се почнати и во меѓувреме не можете да поднесувате нови обвиненија, само предистражни постапки. Сакам да ве прашам колку вие сте задоволни од работата на кривичниот суд во Скопје, како он постапува по предметите кои вие ги иницииравте? Дали има еден професионален однос или... И за ова сум одговорила многу пати. Јас можам да одговорам за професионалноста и за работата на јавните обвинители кои се мои помошници. За работата на судот и за тоа како ги водат постапките, има институции во Република Македонија кои треба да го кажат тоа. Начелно, ние не сме задоволни воопшто на начинот како се одолговлекуваат постапките, али не од судот. Најмногу од обвинетите во предметите. Добро, дали е во ред за вас еден адвокат или двајца, тројца да ги фатат сите предмети ваши и заради нивно отсуство, поклопување на судови и слично да се одложуваат судењата, а судот при тоа да оди во прилог на нивната заработувачка, значи, и да го толерира тоа? Вака да ви кажам, затоа сме ние заробена држава. Затоа е тоа перцепција. И имаме асоциација на адвокати. Таму има институти, има председатели, има тела. Треба тие повеќе да се ангажираат околу интегритетот и професионалноста на нивните колеги. Како што ние се грижиме за нашата професионалност, како судиите треба судскиот совет да се грижи за професионалноста. Така да адвокатската комора треба многу да внимава и веќе еднаш да заврши со тие начини на одолговлекување на постапката. Во минатото, мислам дека адвокатите имале поголем интегритет, не велам дека сега некои лица немаат, но треба да знаат дека треба да бидат многу професионални во своето однесување и пред суд, и пред обвинителство, и пред странките, како е најосновно, за да им ги заштитат нивните човекови права. Кои обвинети не сте задоволни од однесувањето? Спомнавте зошто? Лифтот мора да го ослободи. Добро. Од обвинети, па генерално од сите, бидејќи и нивните адвокати и обвинетите на самите судиња само преговараат од незаконски за да ја одолговлекуваат самата
одржување на расправа. Тоа се сведоци сите вие, бидејќи ги следите и нашите судења. Благодарам. Имаме со господинот Беки Расани. Имаше една бомба во која господинот Али Ахмети спомнува дека тој ќе следи работата со една дивоградна. Сте отворили ли постапка воопшто за тој случај и доколку сте отворили до кај? Имаме отворено, таа е во предистрага и тоа можам да ви кажам. За баш конкретно за тој случај? Да. А кога ќе биде готова? Не, ме интересира кога е отворена, дали сега во со вие последни да ви кажам. Ние работиме, како да ви кажам, организационо, што е нешто веќе стигнато за во истрага, сега пред се беа важни воведните зборови, завршните зборови во некои предмети кои се стасани за истрага, сега имаме и извештај. Не можам да бидам во секој момент спремна за сите предмети. Затоа дозволете, еве за ова прашање да не ви одговорам. Колку луѓе се уфатени со таа? Не знам стварно. Верувајте. Да, тоа е како настан се обработува. Потоа откога ќе се соберат доказите и се анализира на колегиум, тогаш се одлучува кој за кое лице во кое својство ќе се јавува. Само уште едно прашање. Како? Дали ќе станете дел од јавно обвинителство? И тоа прашање не може за една минута да се одговори. Само што е кратко, во суд често не доаѓате на рочиштата, дали може би се подготвувате за поголемите судски рочишта? Јас најверојатно нема да се појавам на тековните рочишта, ќе доаѓам на определени рочишта на сите предмети, иначе ги следам на дневна основа, знам се што е кажано во судовите, имаме записници, имаме аудио материјали што ги слушаме, се разговара секојдневно за тоа како настапуваат моите обвинители. Напротив, сметам дека сум доволно присутна преку моите обвинители во судница, а во одредени случаи сигурно ќе бидам и присутна. Бидејќи покрај водењето во суд, верувајте дека имаме и многу предистраги и истраги кои се повеќе во фокусот на моите интересирања.